Вечерва во терминот на нашата емисија Ехо од Вселената говориме за леталата Спутник и Шатл. Да проговориме малку за карактеристиките на шатлот, за неговата конструкција. Па да, шатлот спаѓа во редот на најсофистицираните летала што било кога се конструирани овдека на земјата. Разлика помеѓу шатлот и буранот, ако погледнеме, мислам вака, без да има национални ознаки, е многу тешко да се погоди кој е. И обично шатлот се состои од три дела, значи оние три главни летала, од орбитер. Орбитер е оној дел кој што полетува во Вселената, значи тоа е кој што лета, кај што се наоѓаат космонаутите, и резерварите, значи оние двете бустер ракети, кои што всушност и резервар ракети, и централниот резервар. Сега, централниот резервар е оној, мислам, најверојатно сте имале прилика на слика да го видите, значи на оној дел кај што се приклучува шатлот, значи оној дел што се наоѓа испод самиот шатл кога полетува, тоа е овој централен резервар со себе носи 703 тона гориво и во него горивото е соединение на водород и кислород, поточно еден дел од е водород, а доека другиот дел е кислород, и тоа при самото летање, значи они се мешаат во сооднос 1:6, значи 6 дела на кислород и 1 дел на водород. Сега самиот резервар е направен од една лесна алуминиумска легура, кој што надвор е заштитена, нели, со разни термоизолациони материјали кои што се отпорни на разни температури, на разни удари. Сега во него се наоѓа водородот и он има температура од минус 253 целзиусови степени, значи смрзнат во таа состојба, водородот се наоѓа во една течна состојба, значи една висока запалива субстанција, и кислородот кој што е на 173 степени. Значи се на непосредно привлегување, значи пред да се влезе во првата космичка брзина, овој централен резервар се откачува од него и тој паѓа овдека доле на земјата. Таму го чекаат посебни екипи кои ќе го собираат, после го носат, нели, во фабриката кај што се произведува, се врши корекција на него и со него повторно се лета. Така да со еден централен резервар кој што се наоѓа испод самиот шатл, може да се полета отприлика, в зависност од оштетувањето, негде од 3 до 4 пати. Сега оние двете, како да ги кажам, цевки што се близу до тој резервар, кои што се протегаат по целата длжина, тоа се две бустер ракети, значи со длжина од 45 метри, ширина 3,7 метри, значи тие се уствари она главна потисна сила која што ја користи шатл при самото полетување, значи тие набиваат некаде околу 12,9 килоньутни потисок, значи при самото лансирање, и карактеристично е за тоа што овие две бустер ракети што тие се направени од тврдо гориво, на гориво кое што преска го спомнавме, значи монометилхидрозин со азот тетроксид, тоа е едно високо токсично гориво. И откако ќе се запалат овие две ракети, значи најнапред се пали централниот резервар, после се палат двете бустер ракети, и при тоа чим се запалат овие две ракети, значи шатлот мора да полете. Сега некаде на висина, значи од 5800 метри, значи овие отприлика овие ракети се откачуваат, го трошат своето гориво, паѓаат на земјата. И за жал, на оној дел кај што ќе паднат во диаметар некаде отприлика километар до километар и пол, се што ќе се најде некаков си жив свет, значи без разлика дали е тоа флора, фауна, риби, некои растени или било, за жал све тоа се уништува, мислам, затоа што тие се високо токсични. Таму отприлика се знае тие ракети каде паѓаат, таму постојат посебни служби со посебно направени бродови, значи кои што ги собираат овие ракети и ги носат повторно нели да се репарираат. Сега она што е карактеристично за овие ракети е тоа што значи
оно што преска го реков е тоа да они кои ќе се запалат, шатлот веќе мора да полета. Значи без разлика на каква е ситуацијата, пример, да речеме да не дај Боже и трите мотори од централниот резервоар да се изгаснат, он шатлот мора да полета по секоја цена. Значи ризикот при самото полетување на Space Shuttle е во самиот почеток кога полетува во Вселената. Ехо од Вселена. Во оваа прилика, кога зборуваме еве за вселенските летала шатл, веројатно сите очекуваат дека ќе бидат споменети двете големи катастрофи, вселенски катастрофи, едната во 1986 и втората во 2003 година. При тоа би ве замолил Милчевски да малку нешто проговорите повеќе и покрај тоа што пред малку спомнавте нешто за начинот на полетување, но и начинот на слетување на шатловите. Па видите, самите две несреќи се поврзани со полетувањето и со слетувањето на самиот шатл. Space Shuttle отприлика е као авион DC-9, значи отприлика кој што се има возено е фактички као да, мислам, таа големина е на Space Shuttle. Space Shuttle е од надвор која би го виделе, отприлика е излепен некаде со 35-6 термоизолациони плочки, кои што имаат задача за да ја држат топлината. Значи при самото спуштање и при самото полетување на шатлот они имаат задача да ете така да служат како некаква изолација на самиот шатл. Сега првата катастрофа се случи 1986 година во јануар месец, мислам 26 или 27, и за жал тогаш настрадаа 7 космонаути. И сега како дојде до катастрофата? При самото полетување на шатлот, значи поред него постои еден резервоар со отприлика негдека 1,5 милион литри на студена вода, која што има задача при самото полетување, затоа што се развива голема температура и да се и при тоа се пушта оваа вода, значи за да таа топлина биде одведена надвор и она самата детонација за да ја амортизира при палењето на тие моторите. Меѓутоа, целиот шатл пред да полета, значи он е обложен со еден слој од мраз, кој што има задача и тој слој од мраз да амортизира таа топлина при самото лансирање на самиот шатл. Пошто испод самиот шатл постојат канали кои што ја разведуваат таа топлина и тој оган што се јавува во таа ситуација. Меѓутоа, сепак тие канали не се доволни затоа што топлината се шири на секаде рамномерно. И од таа причина самиот шатл, како што реков, е обложен со мраз на самиот труп од леталото. Сега, дел од тој мраз, значи парчиња од мраз при самото полетување, тие паднаа на го оштетија централниот резервоар. Значи удрија при полетување, припаѓајќи удрија во делот од централниот резервоар и они извршија оштетување на централниот резервоар. Самите луѓе кои што го следеа тоа лансирање, мислам од оперативниот центар од кој што се следи, се виде тоа. Мислам, во моментот добро ни не го видео, меѓутоа на снимките после тоа се видео дека едно големо парче го оштетува тој дел. И они веќе тогаш беа свесни за ситуацијата што може да се деси со шатлот. Мислам, некои кои што беа оптимисти сметаа дека тоа може да шатлот да се врати, а за жал поголем дел од инженерите сметаат дека шатлот е осуден на пропаст. И за жал, мислам, тоа испадна тоа нивното. Значи, после отприлика колку беше 67-8 секунди, значи дојде до таа експлозија и при тоа иако космонаутите им беше дадено команда да се префрлат во таа капсула заштитна капсула која што ќе на некој начин би можела да ги спаси од еден таков удар, сепак тоа не се случи и иако некои
научници сметаат дека тие космонаути имаат погинато при самото паѓање доле од ударот на земјата, меѓутоа не е. А колкава е веројатноста да бидат спасени нивните животи доколку навремено влезат во таа капсула? Видете, едно нешто, после се покажа, после овие две катастрофи, за жал се покажа дека шатлот е сепак не е толку совршено летало како што беше, затоа што делови од како што се прикажуваше. Да, делови од резерварот, значи делови од оној азот пероксид кој што служи за корекција на моторите, веќе кој ќе се исфрли централниот резервар и бустер моторите. И самиот централен резервар, значи оној кој што носи 700 тони гориво, тие се наоѓаат буквално на 50 сантима од местото на одморот кај што е на космонаутот. Значи, видите, има заштита од пожар. Од пожар може да се заштити, меѓутоа од експлозија за жал нема заштита. И иако они беа сместени од, кој што реков, во таа капсула, веројатностите се ама баш многу минимални. Одиме во 2003. 2003 се случи катастрофа при самото спуштање на Space Shuttle. Значи дојде до откажување на една од плочките, кој што реков преска некаде со 34-5000 плочки облажнени шатлот и една од плочките најверојатно од некаков удар беше откачена. Сега, на тој дел кај што беше откачена таа плочка, температурата при самото влегување шатлот кога влегува во земјата, се ствара огромно триење и при самото триење се создава температура во внатрешниот дел и до 350 степени, што значи постои опасност некои хемиски елементи кои што се оловото и цинкот да веќе ја напуштат да почнат да се топат. Сега, од тој дел кај што беше извадена таа плочка, кај што беше оштетена, при самото влегување, од самото триење со воздухот, нели, се почна тој дел да се грее и исто така, мислам, самите космонаути беа свесни за тоа. Во самиот оперативен центар постоеше мислење дека сепак шатлот ќе го издржи тој притисок, што за жал се покажа дека тоа не беше тачно. Се случи она што се случи, значи при самото веќе влегување во погустите слоеви, веќе шатлот настана таа експлозија, за жал погинаа 7 луѓе. Значи за вкупно некаде во отприлика 130 и неколку лансирања колку што ги има Space Shuttle, се 14 космонаути, значи 14 летачи гинат. Отприлика, значи на секое 10 летање да гине по еден космонаут, што пример за една такво софистицирано летало кој они што го нарекуваат, тоа е премногу. Да, тоа е премногу и веќе значи се размислува за едно најверојатно шатловите ќе се пензионираат, дури и моторите веќе се за пред пензија. И најверојатно дека иако американците немаат излезено со некоја идеја што ќе го замени шатлот, најверојатно се размислува за некое пософистицирано летало. Ехо,